Ние во безбедноста многу добро знаеме што значи да разговараме вака слободно и отворено. Тоа е резултат на нашето членство во НАТО и тоа е незаменливо. Нема друга сила која што може да ни го гарантира мирот, спокојството и развојот колку што може НАТО. Не само во време на војна. Да се присетиме во време на короната, првата и најсилна поддршка ја добивме од НАТО, активирајќи ги механизмите. Па јас се сеќавам, бидејќи по потекло сум од тој крај на Македонија, кога беа големите пожари во источна Македонија, доколку не беше романскиот голем авион за гаснење на пожари, ние немаше да се справиме ни со помошта од сите други, тоа го овозможува НАТО. Денеска, нашето учество во НАТО е символично. И така треба и да биде во наредниот период, бидејќи ние сме мала држава, нашето политичко значење е толкаво колку што е, за сега нема барања ние да учествуваме воено било каде, меѓутоа факт е дека доколку не бевме членки на НАТО, денес ќе бевме отворени на многу посилно влијание, на многу хибридни закани, на многу испреплетување на различни разузнавачки интереси во Македонија, кои што денеска се минимизирани, не велиме дека ги нема, тие ги има во сите држави, ги има и овде, меѓутоа се контролираат, благодарение на илјадниците информации кои што се разменуваат со Алијансата на дневна основа.